Електрика, железарија, бои, лакови, алати, опрема за заштита при работа, водовод, санитарија, плочки, бела техника и сѐ друго потребно за домот по најдостапни цени, од денеска можете да го најдете во новиот маркет на Електрометал во Охрид, лоциран кај фабриката Братство. Со проширување на продажната мрежа и во Охрид го зацврстуваме Електрометал како водечки do-it-yourself бренд во нашата земја, кажа директорот на малопродажба Иван Калинов на свеченото отворење. Ширењето на малопродажната мрежа на Електрометал е стратешка определба. Нашата цел е да бидеме застапени во секој град во Македонија. За градот Охрид се одлучивме пред да почне кризата. Претходно направивме двегодишна анализа за да видиме дали Електрометал недостасува во градот и што ќе понуди. И после двегодишната анализа се одлучивме дека во месец март дека треба да го отвориме најновиот наш салон и да ја прошириме мрежата токму тука во Охрид. Новиот маркет се протега на површина од преку 1000 метри квадратни и располага со преку 60.000 производи од најквалитетните светски и домашни брендови. Располагаме со најголем избор на производи на пазарот и веруваме дека жителите на Охрид заслужуваат ваков вид на маркет, каде ќе можат да пазарат производи од најдобри брендови по најдобри цени во регионот, порача Калинов. Нашето лого е центар на вашиот дом и во целост кореспондира со нашиот асортиман, затоа што ние имаме негде околу 60.000 производи кои ќе бидат достапни за сите граѓани на градот Охрид и оние туристи кои доаѓаат или имаат тука некакви викендички станови. Денешното свечено отворење на Електрометал во Охрид беше проследено со многу изненадувања за сите посетители, како бесплатни Хоби Карт лојални картички, 15% попуст на целиот асортиман и дополнителни акциски цени за одредени производи со намалување и до 40%, како и пијалоци и кафе. Се разбира, сето тоа со почитување на мерките за заштита од COVID-19.